Средното училиште „Перо Наков“ ќе набави дополнителен број на училишни клупи и столчиња до крајот на годинава, а за следната година се планира поставување на лифт во двата објекта на училиштето, доколку се обезбедат финансиски средства. Изминатиот период „Перо Наков“ доби нова енергетско ефикасна фасада, беа набавени нови клупи и столчиња, поставени пристапни рампи за учениците со попреченост, со цел подобрување на условите за успешна реализација на воспитно-образовниот процес. Во тек е набавка за нов дел на училишни клупи и столчиња, принтери нови се набавени, ни остана делот молерисување во внатрешноста на училишната зграда во македонскиот и албанскиот објект, така да сѐ со цел, нели, да создадеме подобри услови за нашите ученици. За оваа година, значи, согласно финансискиот план, немаме предвидено лифт, но секако дека ќе работиме на изработка на проект и обезбедување на финансиски средства за обезбедување на лифт за следната календарска година. Веќе ја завршивме фасадата на училиштето, заменети се сите прозорци во училниците, кабинетите, канцелариите, исто така сите подови во споменатите простории се заменети. Санитариите во тоалетите, оние кои што беа, нели, постари, се заменети со нови. Истовремено холот на училиштето е реновиран, вратите и прозорците се тука сменети, партерното уредување е направено во училишниот двор, грејање во спортските сали во македонски и албански паралелки исто така е поставено. Истовремено се вложуваше во компјутерска опрема, во набавка на паметни табли, каде што сите работилници, училници и кабинети ни се покриени. Заменети се дел од училишните клупи и столчиња. Надлежните најавуваат и дополнителни вложувања во училишните објекти, со апел до граѓаните на Куманово совесно да се однесуваат кон сето она во што инвестира училиштето. Неодамна беше оштетен дел од новопоставената ограда на училиштето „Перо Наков“. Дел од оградата, од надворешен фактор, претпоставуваме, беше оштетена. Веднаш по пријава од јавноста, нели, на социјалните медиуми, истовремено беше санирана. Истовремено беше контактиран и изведувачот, бидејќи, нели, согласно договорот си имаме гарантен рок, истиот е повикан на лице место, повторно да се прегледа оградата, така да тука сме отворени, транспарентни, доколку, значи, има некој проблем, веднаш истиот да се санира. Во име на сите вработени и учениците во училиштето, би ги замолила сите, нели, луѓе да внимаваат на сето она што е инвестирано во училиштето, да се чува, за да, нели, може да се одржува и условите да може да останат такви какви што се. Во „Перо Наков“ претходно беше изградено ново мултиспорт игралиште. Набавени беа 20 персонални компјутери за потребите на училиштето и 10 компјутери со софтвер за сметководство преку МОН, како и нагледни средства за кабинетска настава и спортски активности во училиштето.